Општа болница синоќа доби значајна и вредна хуманитарна помош од Австрија, која се состои во болнички инвентар, апарати, помагала и средства, вредна над 10.000 евра. Помошта е реализирана на иницијатива на Здружението на граѓани Бранител од Кочани со посредство на нашиот Миле Коцев, кој работи во Австрија. Целата помош се организира преку мене. Они ни исто помагат, они имат преку 500 до 700 сата доброволни приложни сатове за да стигнеме еден камион да стигне да се помогне. За успешно спроведување на донацијата е заслужен Бојан Станков, физиотерапевт во Општа болница Кочани. А како Здружение на бранители имавме контакт со Миле, кој оствари контакт со хуманитарната организација од Австрија, за да ни помогне за да обезбедиме средства за болницата. Надеваме се дека нема да останеме само на овај камион со хуманитарна организација, надеваме се дека ќе бидат повеќе. Контингентот го обезбеди хуманитарната организација Хикот од Австрија, која повеќе пати се јавува како донатор во нашата држава. Wir sind eine humanitäre Они се хуманитарна организација од Австрија што организираат помош за болници, за школа, оди Европа, за Румунија, Украина. И сега мило ние што можеме со и за Кочани што донесеа еден камион, ова веќе пети камион што дојде во Македонија за Радовиш, Штип, а вкупно 53 што помагаат за други држави, повеќе држави. Се искористија многу работни сати, многу доброволни помошници што работеа и нивната желба е тие сите ствари да се искористат стварно за на луѓе што им требаат поитни работи. Richtig eingesetzt werden. Помошта се состои од кревети, душеци, ќебиња, ендоскоп, инвалидски колички, комоди за туширање на инвалиди, лекови и други медицински средства. Ка имаме добиено донација од Австрија, тоа е хуманитарна организација Хикоде, госпоѓа Марта е главниот организатор, со помош на нашите бранители е овозможена оваа донација во која има повеќе работи кои се за нас од многу битна важност. Тоа се кревети, душици, ракавици и друг материјал, пампер за пациенти болни, што ни требат за имобилизирани болни. Инаку, хуманитарната организација Хикот по пети пат донира медицинска опрема и помагала во Република Македонија, а во подготовка е уште една донација наменета за болниците во Делчево и Македонска Каменица. Претставниците на Бранител, Бојан Станков и Гоце Исајов, на хуманитарната организација Хикот и на Миле Коцев, како и на други учесници во реализација на хуманитарната помош, им доделија благодарници како траен белег на успешно реализираната акција.